259.000 снимки и фотографии откриени на интернет мрежата Hotlines во текот на минатата година сведочат за сексуална злоупотреба на децата. На Светскиот ден за заштита од сексуална експлоатација, светската мрежа ги објави податоците кои ги разменувале корисници, а содржеле материјали со деца. Интернационалната мрежа Hotlines смета дека овие видеа и фотографии треба да се аларм за властите, граѓанските организации и интернет компаниите да се справат со овој вид на криминал. Од првата детска амбасада во светот Меѓаши откриваат дека проблемот е присутен и во Македонија. Минатата година имале зголемен број на повици од деца кои алармирале за злоупотреби преку интернет. Е карактеристично тоа што добиваме се повеќе дојави за интернет насилство или попознато како сајбер насилство, и тоа каде што се случило деца сами да се јават да го пријават овој случај. Ние како организација ги повикуваме дека мора да бидат многу внимателни за тоа како постапуваат на социјалните мрежи, во интернет светот, да бидат внимателни каков вид на податоци споделуваат, каков вид на фотографии објавуваат. Европскиот ден за заштита на децата од сексуална експлоатација и злоупотреби на децата се одбележува трета година по ред. Комитетот на министри на Советот на Европа во 2015 усвои Конвенција на прекинување на сексуалното насилство врз најмладите. Целта е спречување на оваа појава и помош за децата жртви. Зоран Јаневски, Сител телевизија.